Почитувани гледачи, на 21 април во Македонскиот народен театар со почеток во 20 часот ве покануваме на гала концерт на врвни млади музичари кои ќе ви подарат моменти на уживање со мелодии од најпознати светски музички дела подготвени за камерен оркестар од страна на нашиот веќе светски познат млад уметник Вечеслав Поповски. Летај песно. Гала концерт на една прекрасна млада генерација врвни уметници. Дојдете да уживаме заедно.